моментално се наоѓаме во дворното место, во дворот на манастирот Свети Никола, кој што се наоѓа на 650 метри надморска висина над селото Морани, и со мене Ицко. Мице. Мице. А гледаш, добар сум, вака со имињата. Значи Мице, презиме? Димовски. Димовски. Да. Ти си дел од црковниот одбор, да. Дел си од сето она што се случува е поврзано со црквите во село Морани. Можеш ли да ми кажеш од кога постои манастирската црква Свети Никола, од кога постои манастирот како таков, како бил претходно, како функционирал, и ми каже дека има интересна причина зашто манастирот е тука? А видете, јас од стари, од прадедовци што сум слушал, и од жители на село Морани многу постари, кажуваат дека манастирот тука постоел пред два века, па на тие темели воен манастир е изграден, значи негде околу, па да, два века има тогаш, и се наоди на стари темели што престоеле, пред тоа имало манастир. А Свети Никола, кога ги носеле моштите на светецот Свети Никола, од тука поминале, и баш на 1 јуни тука најверојатно се застанати, и тука е манастирот. Манастирот е тука. И тука се застанале да се одморат, да земат злив и да продолжат по нивниот пат. И тоа е обележено како. Да, да, и тогаш се случило на 1 јуни, и овде манастирот го слави, ако го носи името на Свети Никола, ама ние овде го славиме на 1 јуни вечерта со музика, со кумови, со поп, со. Како бирате кум, не ми кажа претходно Миле. На кој начин го бирате кумот? Попот кој ќе ја заврши литургијата. Добро. Ние се прашува попот кој сака да биде за договор. Со пријавување сам. Да, да, не е со надавање. Не. На доброволно се. Така, и да. Ако има два кума? Два кума, три кума. Или се договараат трите кума, или сите тројца? Сите тројца, да. Да. Што се дава во обичајано вечера, ручек? Вечера даваме ние на 1 јуни тука. Така. Ако е посно, претежно даваме граф. Манастирски граф, тука се готви кај огништето, на казан, на и се готви тука, претежно се дава. Ако е мрсно? Ако е мрсно, става, и луѓе имаат што носат за здравје, јагниња, и јагнето ќе го заколеме, и у градот го ставаме. Така да не правиме некој посебно јадење. Домаќините што ќе донесат, ондив за здравје, тоа што си оди за црквата, погача. После тоа кој ќе заврши тука, идат по своите домови и чекаат слава? Видете, овде има, доаѓа и музика. Тука се, кумовите си викаат и музика, тука се оро се игра, и кога после ќе се заврши сета работа, другата ден у село, цело село чекаат талалеј. Цело село чека талалеј. Дента по куќите се оди, гости, секоја куќа е отворена за сите добронамерни луѓе. Идете ви од едни на други, од едно мало, друго мало? Да, се иде, да. Да. Се закажуваш кај комшијата кој идеш? Не, нема закажување. Кога сакаш и кое време. Тоа нема лов мора ни закажување, нема ни. Тоа сега нема, па здраве на така. Кажи ми, што е тоа што е интересно за црквата, осен празнувањето на Свети Никола? Дали оваа црква има свештено лице кое што доаѓа, има ли простори каде што живее, тука има трапезарија, гледам, порано имало, тука да. Монах? Порано имало порано, овој манастир се збројува меѓу најбогатите порано, имало три плевни, имало стока, имало говеда, имало овци, ова било многу богат манастир. Ама сега, знаете, свештеник имаме, кога ќе увикнеме ние, да речеме кога имаме слава, а евака правиме конаци за добронамерни луѓе што ќе поминат, за да има кај да се прибежиште. Тие соби се, ако така имаат врати, ама се отворени, не се заклучени, така да. Не. И ако некој се најде во планина тука, да. Дали е ловџија, дали е да. Планинар, дали е нешто, и се најде, се затече тука, а не може да стаса доле, да. А темница? Може слободно да може, преспие? Да, може слободно преспие, да. Так. Супер. Ја ви посакувам искрено што побрзо да ги завршите конаците, се прилепски што се конаци, што тоа. Ај нека ви биде прилепски. Не, тоа беа порано. Порано беа прилепски соби. Сега беа наши, сега се морчански соби. Сега морски дајте, да, нема. Така, што побрзо да ги завршите собите со конаците, затоа што преубаво изгледа оно изградено и со камени, со тераса и со сите ниши некако што треба. Да заживе овој комплекс, да едноставно како на другите места кои ќе се отиде, кои ќе се види луѓе како седат, функционира
со сите ришени. Многу лесно ќе заживе само патот ако се направи. Така. Патот не е проблем број 1 и скапа инвестиција не е како мало. А на колку кое растајне се наоѓа, колку е? На околу 4 км од целото е. Од целото. Да. 650 метри надморска висина, 4 км. Така. Тешко е. Со таков пат, со големи дупки, да. Верувате ми, големи дупки, тешко е. Да. Тешко е. Искрено ми посакувам да се средат работите на подобро и да можете надевам, без никаков проблем да дадете да. Тука и да се ги канаме до година, па повелете и на 1 јуни кој ќе биде прославата. Договорено? Да. Јас ако не дадам со камера, ќе си дам лично како гостин. Така, да. Да се, се видим. Да се прославиме. Там нормално ќе се прославиме. Свети Никола. Да. Може ли сега да влеземе во црквата и може, да видиме... Може. А има ли во црквата иконостас, кој што е стар икони, кој што се стари? Видете, јас, колку што видов на кога има, негде се работи на околу 150 години иконостасот е, најмалку 150 години. Да. На една икона приметив на 1870 година е запишана, дека е донирана или изработена, како да кажам, не знам, главно најдов тогаш. Кога... Да видиме со кој убавиње располага ова манастирска да црква. Да поканам и вас. Благо, освен тоа што ги знае сите информации поврзани со село Морани и како што видовте ни ги кажа, он е зафатен, односно работи и со пчели. Значи е втора професија му е пчеларството. Па како започна со сето тоа? Уште како деца кога бевме чувавме, мајка ми и татко ми чуваа пчели во кошари. Љубовта остана. И кај мене и кај брат ми, а имам уште еден брат, тројца браќа и три сестри, сме мали, од брат нема љубов према пчелите, бидејќи не ги знаеше. Од тогаш ми остана тоа и сега, кога пред 30-тина години, пак ме копкаше нешто. Почнав, купив една-две, ми дадоа некои пријатели една-две и така почнав да ги проширувам. Една-две кошници или една-две пчели? Кошници, со една-две пчели. Една-две пчели, викам да. Што? Не. И почнав после да ги ширам десетина, 15, 20, па така стигнав до бројката и 50-тина имав. Но пред 2-3 години имав голем напад од оси, не можев да се справам, негде на 30 и нешто семејства ми уништија. Јако се разочарав, но сепак останав. И сега пак почнав, ајде, уште 20-тина, пак оваа година направив 10-тина помали. Повише не можам да ги да одржавам, но овие што ми се, мислам дека ќе можам да ги одржавам. Колку има во моментот? Во моментот имам 30 и на стационирани се, не ги носам на паша на друго место. Овде ке има добра паша, има ливацка, има шумска паша, но ако даде Господ природата, ако даде, ќе има мед. Ова година извадив нешто. Колку имаше година? Па годинава негде ка просечно имаше 3-14 килограми по сандак, а лани беше многу катастрофално по 3 килограми. Тоа беше, значи не можеме да се покриеме, нема шанса. Има некои години кои даваат, али просечно македонски просек е некаде од 10 до 15 килограми. Тоа е македонски просек, повише. Има некаде реони кај што имаат извадено. Вака сега, колку имате рамки горе, колку имате доле? Сега рамки горе има 10 рамки, доле има 10 рамки, но по еден спрат имаат симнато, имаат уште еден спрат плюс на тоа, значи имаат по 30 рамки. Некој сандац има полошки, можам да ви кажам, еве таму. Еве, тој сандук, полошки, тој има некаде 25 натри. И сега таа која е најголемиот тек на носење на јајца матицата, обично во пролет, кога носи и по 2000 јајца на ден матицата, тогаш таа може да наполни и 15 рамки со пило.
ново снесени јајца. Тоа е нагло ширење и значи во мај ќе биде спремна топ, што се вика, за паша. Ќе има доволно пчели. Е тогаш, ако пчелата нагло се шири, ќе додадеме трети, па и четврти спрат. Оти некоја многу јајца ќе снесе, што не може да ја собере. Доградба, ќе изградиме, доградба ќе проширимо уште спрат. Или ќе се рои, може да се изрои. Но ние за да ја спречиме, за да не се рои, можеме да направиме вештачки рои, како овие тие малечките што се тука, тие се вештачки роени, млади, со млади матици, тие за напролет ќе бидат бомбона. И кој ќе дојде и вики, како на четврти, а иди од таа страна кај лифтот. Мене што ме интересира, даваат мед. Има многу, имаш околу 30-тина, односно 50-тина, 50-тина, односно сега 30-тина сандаци, 30-тина пчелни семејства. Колку пчелари има освен тебе во Оморани кои што се занимава, да, во оваа традност во Оморани? Во нашиот татар може да се избрат некаде 15-тина пчелари, од има негде може да има околу 300 семејства во цел татар, овдека 300 пчелни семејства, па некој има 2-3, некој има 50, некој има повише со 30-тина така. Доволен број има према атаров што е овдека. Значи повише ако има се помалку принос има и да има дадено природата ќе нема толку паша. А они се ставаат ли во тегли мед? Се чуваат ли пчелите? Пчелата, или вие им оставате долниот спрат? Пчелата мора да оставиме за неа долниот спрат, обавезно го оставаме. Сега кај мене зимуваат горе на спрат, се овде се пчелите горе. Се проширени. Да, не, доле немаат. Доле немаат ништо, има што доле не се грее ради празни рамки ради. Не, точно. Оти горе подобра температура има и сега горе се ставени тие, горе имаат мед и сега од време на време ние треба да ги подхраниме, да им дадеме храна во текот на зимото, бидејќи ако е голем. Што ги подхранувате? Јас им правам лично мој по мој рецепт пити комбинирана со прав шеќер со мед и лекарства, им ги ставамо до згора. Тоа е за да ако е големо семејството, ако ја потроши храната, да не умре за храна. А чим дојде рана пролет, на пример, чим почне сливата да цути и врбата, тоа е прв сливата почнува одма да меди, негде 20-тина температура која има на пролет и сливата и врбата почнува да медат. Значи тоа е почеток веќе дека нема опасност за пчелата да умре ако до тогаш преживее. А ако го извадиме сиот мед, може уште и сега да би отиде. Така. И што? Чичко, благо, ја ти благодарам што ни помогна да видиме во Оморани како се чуваат пчели, што ми разјасни некои работи, мене верувам и на сите нешто не гледаат, како се вади мед, на кој начин, како е први, втори спрат, кај се грее, кај не се грее и сите останати работи што требаш да ги знаеме. Знаете да ви, не ви кажав. Знаете ли во најстуденото време колку температура треба да одржи семејството за да преживее? Не. Кога е најстудено, таа се групира... На минус 20, да речеме. На минус 20 и на минус 30, тако е. Таа се прави едно клубе. Клопче. Да, клопче. И сега во клубе, во центарот на клубето е мајката, матицата. Таа мора да одржи негде 32-34 степени натре во најстуденото време. А тие што се острана пчелите, нив највише им студи, ама тие се менјаваат, ротираат. Влегуваат тие најладните во топлото. Немој јар да пак мора да идам на кругот на Ебр. Да, значи ладните влегуваат во топлото, а тие што се стоплили испаѓаат надвор и тоа така се прави постојано за да одржат температурата. Тоа. Сериозно, семенувати, ако каво е клопчето, колку цело? Ето, зависи од бројноста на пчелите. Ако е 5000, е клопчето е, може да биде како волк. Ако е од 20000, може да биде волкаво клубето. Вие сте видели такво? Да, сум видел. Сега да имам, да ставам скафадер, ќе отворам и може да видите. Не. Само се плаши, тоа не. Не, и ладно е времето не. Сега. Ладно е времето. Се плаши, он му фуфка. Да. Го има лапан една пчела и отакол и ради да. Сишка благо, ќе еднаш благодарам и тоа што ни помогна да прошетаме малку ни село и тоа што ни даде основни информации за селото и тоа што ни одгатна на кој начин пчеларите во Оморани собираат мед. А се идеме да каснеме мед, тоа што нема вие да го видите, а ние ќе го пробаме. Сигурно. Yeah.
Моментално се наоѓаме пред трлото на Чичко Анцо Стојановски. Милан Стојановски. Така, Милан Стојановски и цела фамилија Стојановски тука, значи затоа што ова како што правевме мувет е од дедовина. Дедовина точно. Токму така. Прво, здраво живо. Да, здраво. Како си ми, добар ли си? Добро дрече. Така. Колку време го работи тоа? Одгледување на овци? Ние речено на 150 години го работиме без прекид. Стоката не е ни продавана, ни купувана, се наждана за кидач. Ваша стока значи земена, одгледувана, растена трлото? Од деда, од татка и ја ќе оставам на синот Милана да речеме ова име. Ќе продолжите. А ние, значи он ќе биде четврто колено? Е, тоа ќе биде четврто колено. Кажи ми мака се, чиме таква работа, значи чувана е стоката од дедо. Тоа значи дека можна е да има овци што се... Нема. Овците, да речеме, не траат од 12 години, да речеме 13, највише овце. Не, ама јагне. Од таа лоза се? Од таа лоза потекло, да речеме, од дедо, од татко. 150 години. 150 години, без преки со таа професија се работело. И остана и децата да работат, и внуците ќе останат. Дај Боже, да има интерес за тоа што... Тоа е тоа што ни го бендисале тој занат и така ќе гураме. Има една работа што мене многу ме бендисува кај фамилија Стојановски, а тоа е дека вие сте по потекло од Ореша. А од Ореша се... Ние сме точно. Нашата фамилија, да речеме, дојде 1958 година, стариот ја тука дојен татко ми. А ја како дете бев 6 години, тргнав за нашкола. А фамилијата, да речеме, е населена од Мијачки, од крајот кај Дебар. Прикажува старите, да речеме, тие дошле три фамилии во Ореше, од тие три фамилии се населил Ореш. Ние сме, да речеме, чисто Мијачка фамилија, да речеме, од Дебар, од кај Врбјане, негде точно и тоа место, него ни познам кај се наоѓа. А некој ќе одам од Кастиле да видам коленото, од кај паннало. Од кај дошло, од кој е коленото? Семката е панната, дали од чавка, дали или од гарван. Мене што ме интересира е, може ли да ми направиш некаква паралела порано? Колку се одгледувало и во село Морани? Колку се чувало стока, ситна, крупна, во кој обем? Колку сега? Ние косни, дошле тука 58 година, стариот татко ми чуваше околу 250 овци, 200, толку му била силата. Ради горе Ореше, високо место, надморска висина, 1000 и колку и таму кусур, е дојден ради да ова стока. И како ние пораснаме, да речеме, јас сум тројца браќа, двајца да се починати, а уште јас сум тука, и деца порасна, завршија поедностредно, немаше каде, остана со професијава моја. И ќе останат и дајле. Успевате ли да се грижите за сите овие овци сами или имате помош од некој? Не, имаме помош. Некој иде на помош, а некој да речеме за пари. Моментално нема и работници. Криза е малце за работниците. Преку зимата па има некој, нема кај да оди, ќе дојде да работи. И тоа те уценува, ти бара пари. Да. Ги плаќам по 35.000, 40.000 и плата, им давам плата. Да. Ни го нема. Што многу исплатли работа си овчар? Да. А не сниматал? Да. Еј. И како? Овие 50.000 ќе му даваме не само да снима дење и да ги број. Така, он има два пати по 50.000 и не знае што да им прави. Еј. Е, се шега. Шегата на страна. Значи, стигнуваат и второто трло овце. Да, второто трло има уште едно трло таму, ќе дојдат и овде. Кога сме веќе кај одгледувањето, чувањето на стока. Не можете сами. Имате помош, барате помош. Како иде процентот на колку треба, на колку овци дојде еден човек? Па рачено овде кај мен еден човек на 300 овци. Така? Да. Можеш ли да се справиш, еден човек да се справи со 300? Ние сме 20 со сино, 20 на испомош тука, плюс наата со лебо, со манжите, идеме тука на утре. Да, ми кажа, Мила ми рече дека снаата правила многу добар, лепо, фурна. Ај, така идеме. Го бендисуваш ли ти? Па, ќе бендисуваме кој домашниот леп е по-добро од тој купецкиот. Баре го јадеш. Дали снаата погоди рецептата? Е, па ќе па на кој да не се погоди, знаеш. Одлично. Снава, феноменален леп. Никако. И да не чини, ќе ви го чини. Апсолутно. Апсолутно, те поддржувам. Па нема леп. Мора, мора тоа.
Ништо, Чичкацо, ти благодарам што ни помогна да откриеме неколку информации поврзани со сточарството и начинот на кој што се чувал и одгледува стоката и се уште се одгледа во село Морани. Видете, поздравени да имате убав ден, па се гледаме нека следна прилика. Моментално се наоѓаме во дворното место, во предворијето на фамилијата Маневски и тука со мене пак Чичко Миле. Здраво. Здраво. По второ пат денеска. Не може да заминеме од Оморане, а да не те прашаме неколку интересни работи кои што се имаат случајно, а што се поврзани со атарот на село Оморане. Тоа е за малата црквичка Света Петка на самиот влез во селото. Може ли да ми кажеш околу историјата, кога е изградена, од кога постои, колку време и нешто повеќе околу црквата? Црквата стара е изградена пред 14 век. Решение ние селото да ја преправиме, нова, и решение за 2 години, 3, разрушиме се и ја направиме црквата. После кога се направи црквата, ми дојде на сон Света Петка, но одведе три пати горе. Тоа беше датото што ми се сони на 9.2.2006 во 12.10 минута. Вториот пат на 5 дена се сони на 14.2.2006 во 1.5 минута. Третиот сон, кога мрне се горе, беше во 12.2.2006 19.2.2006 во 1.25 минута. И таму ме намести прозборе. Рече, вие ќе оградите овој крс, 11 метра, и ќе пишете символ на селото, светлост на полето, убавен на мојата куќа. Јас реко, не може да изградам тој крс. Немам пари. Почни пари ќе дуат. И така стана. У кафе крсто? Крстот е 11 метри, осветлење, со светување, со владика ја осветени со крстот. Со 500 тежок? Народ. Тежок е 5 тона. Што е направ? Од армирански бетонски. За црквичката Света Петка, ми спомнавте дека е изградена на стари темели. На старите темели. Старите темели се од 14 век, а кокава била таа претходно црквата? Та е... Исто малечка или поголема? Да, таа беше помала, таа беше негде 6-7, така нешто колку што ја од прилика ја знам, а сега е ова негде 10-8 економина, новата, новата е многу уба, е внатрешниот дел на новата, тоа е Волтери. Само што нема жал што не се снимени, волтерите, тоа е куполите, тоа све е моја изработено внатрешниот дел. И улазот и прозорите тие се моји делови, само немаме шанса да поем да ги снимам. Вомо, ние бевме горе во манастирот, Свети Никола, и видовме тоа што ги имате направено вие како рамка и на Свети Никола, значи преубаво направено. Да, пишува таму Минуски Миле. Не само тоа, туку во моментот седиме во вашиот двор, што повеќе ми наликува на археолошко наоѓалиште или на нешто што е од античкиот период, него на обичен селски двор. Како успеавте прво да добиете идејата за вакво нешто да направите и второ, од каде сите овие елементи? Па видиш, јас сум, како ти кажам, роден за тоа, од мајка ми директно сум роден. Okay. И мисле чини дека, не знам, сите ме викаат дека со факултета, а не сум со 6 одделени, со ќе кажа на јавността, okay. А инвалид со една рака. И тоа мене ме доведе да влезам во античко нешто да градам. 11 години цели, 16 цигли ги измислив, земав, отидов во култура горе, Министерство за култура, кај Камджеска, после ме препрати кај Паско Кузман, после ме дадоа во Државен завод за собствено решение, да тоа решение да не сме никој да побие, 16 цигли се мој лично изработени овдека. А лично град... цигли, лично ваша идеја? Да, а изработен ова свето со жената. Ама како изработено, вие сами ги правевте или ги порачувате? Сами, се сами. Кажете ми вака се, после сонувањето на Света Петка, вие што направите? Бевте, почнавте да верувате и бевте решени дека ќе го изградите крстот? Да, јас и реков на мајка ми, мајка ми беше жива на 87 години. Так. И кажав на мајка ми што да правам, и кам сега три пати на подруг, где сум, ти му кажав, кам да оградам. Рече, мораш да почнеш, синко, рече. Чекам на два пати, се деси три пати. На третиот пат мора да го градиш. И така го обија и јас тоа во цел народ. И мораше влезе в срце и мораше да го изградам јас тоа. 126 дена не мрдам од него јас. И го истикав. Браво.
А после тоа се јавили Света Петка пак? После тоа се јави, ми се чини, двајца беа, са кој беше поголемиот човек од средина, што му реков, викам, дедо, викам, да ме збогатиш, викам. Во се тоа. Не се секи рече, се смееше, уполен према мене, се замина под крстот, не се секи рече, те збогатам, не се јас тебе. Така, а кај крстот сонот, кај крстот? Кај крстот се сони сонот. Таму човекот ме сретна. Под крстот сдолу на 10 метра. Е, са, шо ќе стане понатака, ќе видиме. Знаете како? Некој под богатството доаѓа од тука. Да, од срцето. И тука духовност, е најголемото богатство. Јас сум духовност од прсти до главата, горе до мозокот. Духовност сум напълнен јако со енергија. Затоа што... И јако ќе почнам да го радам нешто, 99% сум сигурен во тоа и не му попуштам. А за еден не е ништо. Има ли поголема благодет и поголем благослов од Господа тоа? Да, да бидам благословен од Господа и вие да бидете благословени од Господа. Значи, поубавата работа, поубава работа од тоа, да имаш знаење, да имаш идеја и да можеш се тоа сам да го искрираш и да го направиш, нема. Тука е богатството. Е... Затоа што на човек можеш да му го стачеш палтото, да му земеш се. Ама тоа што го има како знаење, не можеш да му го земеш. Не, тоа што го има како знаење, не можеш да му го земеш. Мене ме прашаш во секој момент жена, рече, сега кај не влегуваме. Она не знаеше ништо кај да не влегуваме. Просто не знаеше во кој момент си. Ама ја тоа сетам беше догоре глава влезено. И се се почиња со дел по дел, дел по дел, догоре. Они кои коанеле дичиња, ми помагаше жената да и кова. И таа и кова шо ја. А ја и држав, биче ни се, ја и биче, а не кваш. Е са, кога дојде, ми откажа. И кога дојде, уже за малку, мораше јас чекано да го пробушам, да го врзам на раката десна, ева раката, да врзам десната рака, и со чекано ги доокував тие во куполата. Ево тоа. И јас после решив, реков, рака, доби тргни се, рекот мене. Кото. И јас со тие, со долу, со енергија, тоа гуско. Браво, уште еднаш за секоја чест, за пофалба и едноставно, чест да се знаат вакви луѓе. Можам само да ти се заблагодарам, да ти кажам благодарам за тоа што ни дозволи да влеземе во твојот дом, да ги видиме сите овие убавини што ги имаш искрирано, направено и за тоа што ни кажа што е приказната што се крие позади малото црквиче на Света Петка и крстот на влезот во село Поморане. Сега ми е мерак, цело јавно што ќе ме гледа, да биде благословена од Бога. И од сите светци. Така. Тоа најголемата желба со духовност им ја дава. На сите да можат да водат и тие ваква идеја да се шири во Македонија тоа. А не само да бидам ја единиот во ова навлез. Дај Боже да биде секако што треба, па да има уште многу луѓе вака што ќе можат да се презентираат и да се чуваат во Македонија. Чувте Господ. Чувте Господ. Секако добро уште еднаш. Видите, полека заминува и овој ден. Ние со чичкавацот тука ги испраќаме овците да се приберат, да си лежат, да се одморат. Нормално, после цел ден пасење, јавење, после цел ден скара, ќе сакаш да легнеш да се одмориш, нормално. Вас ви останува да не заборавите на YouTube да стиснете Моје село со хирургична поддршка и да ги видите сите наши трудови до сега. Да стегнете лайк на Facebook страната Моје село со кирилична и со латинична поддршка, значи Моје село со Томче, така може да најдете страната. И се разбира да ве посетам што научите денес. Во атарот на село Морани има оморчани кои што се мијаци, дел брсјаци, кои што се горди што живеат во Велешкиот регион на 350 метри надморска висина, има околу 3000 грла овци. Ова е само еден мал дел од тоа што може тука да се види. Има стари куќи, има околу 100 жители, имаат прекрасен манастир горе на 650 метри надморска висина Свети Никола. И Чичкасо, шо има кај тебе дома? Па кај мене дома? Преубава ракија! Варена мастика, а? Токму така. Чичкасо со тоа не пречека и мислам дека е достојно на тој начин да го завршиме овој прилог, односно оваа репортажа за село. Морани прилог е нешто мало, репортажа е нешто големо, така да оваа репортажа. Вие останете ми во добро расположение, ние ги оставаме во добро расположение и селаните од село Морани, а сега да се сконцентрираме, не се малку овци, мора некој да ги собере. Вие сигурно нема да помогнете со чичкавца, тука не сте јај чичкавца. Само да ми кажеш една работа, ова за што служи? На стапот? Не, не, ова, ова тука. Ова стапот служи за да фатиш некоја ако бега. Ама малечко е тоа, кај... Ама за нога ќе фатиш. Невестата каде? Како ми кажа, фаќаш невестата за нога. Та
Така, тука е. Некој иван бега, не се фаќа и мора за него да се фати. Сишкоаца, видим и поздрен, ти благодарам што ни помогна да откриеме како и на кој начин луѓето во ово село си бити суват, си живеат. Бидете и поздравени, убав ден. Да помогнеме малце колку што може да влезат овците, па ќе си бегаме, си фатиме патот со време на Кескот. Така, така, така.